Кочани со уште други 7 општини во Македонија е дел од јавната кампања во ромските заедници, а која се однесува на идентификувањето на проблемите со кои тие се соочуваат, како и давањето препораки и предлози до донесувачите на одлуки за нивно надминување. При тоа цел на кампањата насловена «Каков белег ќе оставиме, ти избираш» се политичките партии, советите на општините, локалната самоуправа со своите сектори на действување, институциите на локално ниво, како и самите граѓани роми кои директно се засегнати од проблемите. Носител на кампањата е невладината организација Рома СОС од Прилеп во соработка со локалните ромски координатори. Со оваа јавна кампања опфатени се вкупно 8 општини, односно тоа се Прилеп, Битола, Кочани, Тетово, Кавадарци, Велес, Штип и Скопје, да, Карпош, поточно, каде што во ноември-декември минатата година одржавне консултативни трибини со ромските заедници, во дискусија со ромите веќе се идентификувани проблемите и сега на овие јавни собери ги презентираме тие проблеми и препораки до донесувачите, како што реков, на одлуки. Преку сите овие активности се обидуваме да ги изартикулираме на соодветен начин овие проблеми и да побараме решение од локалните донесувачи на одлуки. Во Кочани веќе биле детектирани главните проблеми со кои се соочува ромската заедница, при што најголемо внимание им е дадено на прашањето на вработувањето, образованието, урбанизацијата и сместувањето на семејствата од старата касарна. Имаме поголем временски период каде што ромите не се запишуваат во високо образование. Со самото не запишување во високо образование или недовршување на средно образование не се конкурентни на пазарот на трудот, односно не можат да најдат соодветно работно место и затоа се наоѓува и на проблемот на вработување, значи тоа синџирот е поврзан, значи по образованието со вработување. Во делот на урбанизацијата имаме уште неасфалтирани некои улици кои треба да бидат приоритет на самата општина. Околу 30% не се асфалтирани улиците во ромската заедница. Јавната кампања за проблемите во ромските заедници ја поддржува Националниот демократски институт на Македонија, а во нејзини рамки е изготвен и печатен општински профил што беше презентиран на собирот во Кочани. Се очекува овој документ да биде една од алатките на политичките субјекти во наредниот период, кога тие ќе треба да носат решенија за проблемите на локалната ромска заедница.